Цивил медија. Граѓанските новинарки и новинари се на првата линија од фронтот за откривање на нерегуларностите воопшто, во општеството, во практикувањето на власта, во злоупотребувањето на положбата, во злоупотребата на јавните ресурси. Тоа истото значи и за изборните процеси. Новинарките и новинарите, оние граѓанските новинарки и новинари, се оние кои нам секогаш ни ги дале најдобрите, најбрзите, најрелевантните информации од теренот, бидејќи се наоѓаат на лице место, бидејќи се најголем дел од нив и учеснички и учесници во самиот процес, гласачи. Тоа се луѓето кои можат да откријат и говор на омраза, и подкуп, и корупција. Тоа се луѓето кои можат нам да ни дадат најдобри, најбрзи, најрелевантни информации. Доволно е да го имаат телефонскиот апарат со себе, да бидат подготвени да снимаат, фотографираат или да напишат порака на некоја од нашите онлайн алатки за пријава на нерегуларности, за пријава на злоупотреба. Исто така, тие можат, следејќи ги социјалните медиуми, да забележат и говор на омраза, лажни вести. Лажните вести можат да ги демантираат на тој начин што ќе појдат на тоа место каде за кое се однесува некоја лажна вест и да ја снимаат ситуацијата и нам да ни ја испратат за ние да ја објавиме. Тоа што граѓанските новинарки и новинари можат да го направат, не можат да го направат робусните екипи на медиумите кои се традиционални. Затоа тие се на првата линија на фронтот, онака како што велиме. Тоа што е многу важно за нашата платформа која се работи за граѓанските новинарки и новинари. Ние ја гарантираме и анонимноста. Ако ви е непријатно или се плашите од некакви реперкусии, ние тоа ќе го објавиме анонимно. И секако ќе ги зачуваме податоците на авторката или авторот. А се разбира, преку ангажман во овој проект, преку ангажман како граѓански новинар или новинарка, вие имате простор и еден адут повеќе да се вклучите во работата на Цивил, Центар за слобода и во другите проекти и во другите активности на организацијата. Доволно е да се напише имејл, да се напише порака на Facebook или пак да се испрати преку WeTransfer или некоја друга платформа видеоматериал во кој накратко се опишува што се случило. Ние тоа ќе го објавиме. Без цензура, без калкулации, без компромис. Цивил медија.